Воскликни му на Господ цела земјо, служете му на Господ со радост, излегувајте пред него со восклик, знајте дека Господ е Бог, дека Тој не создаде нас, а не ние самите. Негови сме, негов народ и овци од неговото пасиште. Влегувајте низ неговите порти со славословие, во неговите дворови со песна. Славете го, фалете го името негово, зашто добар е Господ, неговата милост е вечна и неговата верност е од род во род.